Ми велат, така се вика песната. Ми велат, не пишувај повеќе, времето проаѓа, до славата тешко се доаѓа. И велам, точно е тоа што го зборувате, што го кажувате, што го велите, но од радоста на создавањето не можете да ме одделите, не можете и да сакате. Создавањето е горење, радоста бран, колку се болетни, творец сум, знам. Ај нешто за водата. Ја прашале водата што мисли за трендот на модата. Одговорила: Јас, како што знаете, не се облекувам, не се ни преоблекувам. Гола сум како небо бистро, како огледало насмеано чисто. Така сум секогаш. Мрешкањето ми е исто. За трендот на модата не мислам ништо. Одиме за тајните нешто. Сите имате тајни, нели? Криете ги. Некој тајните вешто ги крие. Некој со нив јаде и пие. Некој од нив не може да спие. Зошто не може, не знам да ви кажам. Не сакам да ве лажам, но искрено речено, тајните се нешто скриено, неречено. А се што е скриено и неречено, во тишина е облечено. Во тишина и во молк. Одеме ли на љубов? А? Добро. Прво за убавината е. Вам, деца, повозрасните знаат, убавината никој со ништо и под ништо не може да ја скрие. А, излегува. Значи, убавина. Во очите полегнав, сонце изртуваш, како да го стане. Во крвта те завиткав, пожар се палиш, како да те изгасам. Со песни те успав, река надојдуваш, како да те пресекнам, како да те пресекнам, немирна. Песна за жената што ја сонувам. Љубовта не старее, желбите ни ги младее и на овие години се сонувам. Да го знаете тоа, тоа е моја мисла од новата книга. Значи, песна за жената што ја сонувам. Срцето е гнездо на славеи, душата градина на рози, образите два изгрева, очите два извора, вегите две везенки, усните две резенки, нозете две брзалки, во чевли без врзалки. Сношти те сонував. Сонувате ли, деца? Да. Нема да ве прашам што. Значи, сонувате. Да. Значи, среќни се што сонувате. Има луѓе што не знаат дека сонуваат. А има и такви што никогаш не сонуваат, па се прашуваат, одат на лекари да им кажат. Сношти те сонував, стоеше на рид. И одеднаш така со насмеан вид се прествори во ралица, во ѕвездена кралица. Јас ти ставив круна, те облеков во руна и во истиот сон те седнав на трон. Сношти те сонував. Нема. Многу е тешко да се направи, да се создаде песна која ќе се вика Портрет на љубовта. Знаете, деца, и вие, почитувана публико. Љубовта е едно универзално чувство. Чувство према мајка, према татко, спрема брат, спрема професорка, спрема татковина, спрема другар, пријател и така натаму. Значи, универзално чувство и многу свето. Свето чувство. Што стоплува како лето. Е, сега, јас се обидов, а колку сум успел, ќе ми кажете вие. Значи, портрет на љубовта. Сончево огниште со жарчиња од страст, вулкан од желби со насмеан глас, поплава нежна ко пролетен крас и време залебено во надрочен плас, тоа е љубовта, огномет наш. Да, дали се војува за љубовта? Да. Молим? Едни викат да, другите? Сите да. Ќе ви кажа песната. Значи, песната се вика „За љубовта се војува“. За љубовта се војува, но не се освојува. Се црта, запишува, но не се препишува. Не се ни пресликува, ни вика, ни довикува. Има сила неспротлива, нежност блага, скокотлива, веком расте, векува, како сонце лекува, како пожар зажарува, се што има подарува. Не е птица кукавица, туку плима палавица, ново време донесува, како изгрев понесува. За неа се гладува, за неа се паѓа, со неа пак животот поубав се раѓа. Ви благодарам.